Pa da vam kažem nešto, mnogo mi je drago da sam večeras ovde sa vama, da proslavljamo te divne praznike. Moram da vam kažem da je naš domaćin sjajan, na visini zadatka i očekujem jedan prelep koncert, veselu publiku, kao što sam i navikla na Makedonce, tako da za mene ne postoji faktor iznenađenja. Tako, imate li neki posebni želobis denes kao Kavadarci, da li ke ponesete nešto na kaj doma od Kavadarci, od Makedonije, evo da rečeme, da li može mi Ajvar... Ovde su sjajna vina, za Ajvara nisam željna, pošto sam sa juga Srbije, kod nas toga ima koliko hoćete, ali čula sam da su ovde sjajna vina. Na što vi asocira Makedonija, koja ke se kaže Makedonija, na što na veselje, na muziku, na radost, na jednu muzikalnu naciju, jer ja pamtim Makedoniju još iz vremena stare Jugoslavije. Jako mlada sam počela da se bavim muzikom, tako da mene Makedonija uvek asocira na nešto lepo i veselo. Sa koje bi snimile duet od Makedonija? Pa nisam o tome razmišljala, iskreno da vam kažem. A ko je najdobar pejač ili pejačka spored vas od Našive? Pa imate vi. Znate kako kažu, kroz Srbiju ne igra i ne peva, i kroz Bosnu ne peva, i kroz Makedoniju ne svira i ne peva i ne igra. Ima mnogo talentovanih ljudi. Pa ja sam počela 88. Da snimam albume. Ne sećam se, davno je bilo, punih 30 godina sam na estradi. Ali u svakom slučaju uvek se rado vraćam Makedoniji i svim gradovima Makedonije. Ja se kako gradonačelnik se čuvam. Презадоволно. Така, еве импресиниран во делот на она што го организира преку организација. Верувам дека и граѓаните се со такви чувства. Гледајќи го она што се случува на градскиот площад и на улиците низ Кавадарци, така да една маса на луѓе која што до сега јас бидејќи како помлад човек не памтам и не помнам толку луѓе да има излезеност во град Кавадарци. Нормално тука е нашата главна звезда ова вечер. Заслужна за таа работа и се надевам дека очекувањите на граѓаните ќе ги исполни како пејач, ќе ги исполни нивните очекувања и ќе ги задоволи нивните апетити. Ние како општина, сега ќе гледаме да ни бидат граѓаните задоволни и нема посречно нешто од задоволни граѓани. Така е. Колони возила на кај Кавадарци, што ќе биде кога и тие што го регулираат сообраќајот ќе посакаат да дојдат да ја видат се цена слушта? Така, до 10:30 го регулираме сообраќајот, така да после 10:30 веќе ги пуштаме сите слободно да влезат и сега влегуваат него со регулиран сообраќај, така да имаме уште многу гости назад кои што чекаат да влезат. Се надевам дека тоа ќе биде во наредниот пола час исполнето и да почнеме со добар концерт. Па мојата прогноза е вака беше да биде над 50 посетители и мислам дека е веќе и остварена како прогноза, така да будиште ги имаме. Цеца, кажи ми, дали консумираш тиквешка жрта вино и што преферираш повеќе, бело или црвено вино или може би тиквешка? Па све у зависности од прилики. Ја волим да попијам чашу вина, кажу да е црвено вино јако здраво, една чаша дневно за срце. Али у сваком случају може што да не е црно или бело, и све у зависности од прилики и од онога што имате за трпезом. Зависи од песна. Дали е за бело или за црвено? Тако е, дали е риба или месо. Благодарам. Хвала вам пуно.